Значи, во просек во последните 5 месеци нешто помалку од една четвртина или точно 24% од износот на ДДВ долгот не е платен во законскиот рок и тука би констатирала дека има една блага позитивна промена на тенденцијата на навремено плаќање на даночните обврски, бидејќи тој просечен износ, просек на долг кој не е платен во законскиот рок, во минатата година бил повисок, околу 31%, што ми покажува дека со сите овие пораки што ги праќаме и персонализирано и како јавни известувања во јавноста, остваруваме сепак одредено позитивно влијание врз даночните обврзници да го плаќаат долгот на време. Е, сега го поставивте и прашањето што со тие што немаат средства да го платат долгот. Да, дали Плаќањето на долгот е сепак законска обврска, а Законот за даночна постапка овозможува тие што имаат финансиски потешкотии да влезат во постапка на одложено плаќање, значи треба да поднесат барање во УJП за одложено плаќање или репрограм, за да не влезат во онаа сложена постапка на присилна наплата со дополнителни трошоци. Но секако, значи, битно е секој даночен обврзник да биде свесен дека треба да ја исполни даночната обврска и да не смета дека мерките кои треба да ги превземе Управата за јавни приходи се заради нанесување на некаква штета, казнување и слично, туку тоа се едноставно законски овластувања на УJП.